Женската репрезентација на Македонија ќе одигра два контролни надпревари против селекцијата на Црна Гора. Надпревари кои ќе се одигра на тренинг центарот Петар Милошевски во Скопје. Првата контролна средба ќе се одигра на 30 ноември со почеток од 13 часот, додека пак втората контролка е закажана за 3 декември од 12 часот. Селекторот на женската македонска репрезентација Александар Андов на голманската позиција ги повика Берна Кабакчи, Викторија Панчурова и Кристина Павловска. Во одбраната се повикани Ана Милчевска, Ане Бошевска, Павлинка Николос, Викторија Недева, Сара Коларовска, Теона Голавовска, Елена Панески и Бојана Петкова. Во средниот ред се повикани Меланија Гроздановска, Стефанија Маринковска, Хава Мустафа, Александра Марковска, Симона Мајер, Ленче Андренска, Ихмети Лимани и Наташа Андонова. Во нападот се Илза Максути, Гентијана Рочи, Роала Сулеймани и Билиана Паневска. Со овие фудбалерки нашата репрезентација ќе одигра два контролни надпревари против селекцијата на Црна Гора.